Денеска караванот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во кој што покрај мене денеска во Прилеп се претседателот на општинската, министерот Сугаревски, пратениците, градоначалникот, советници и останати членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Денеска сме тука во Прилеп, Прилепско и во Кривогаштани, се со цел да ги продолжиме нашите контакти и средби со граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија започна една обимна и силна кампања уште од 1 јуни на почетокот на летото. Незапирливо сме во посета и средби со граѓаните. Остваривме илјадници средби. Денеска тука во Прилеп може да потенцирам и да го изразам задоволството затоа што на средбите и контактите со граѓаните, особено до израз доаѓа позитивниот ефект на мерките кои што владата на СДСМ во изминатиот период преку разни законски решенија ги донесе, а тоа се решавањето на прашањата на стечајните работници, зголемувањето на минималната плата, дополнителните мерки за субвенционирањето на платите, зголемените плати во низа на сектори, и ние како СДСМ најавуваме дека тоа ќе бидат едни од клучните столбови на новата победничка програма на СДСМ. Парите продолжуваат да се враќаат кај граѓаните, инвестираме во човечкиот капитал и ги решаваме проблемите на граѓаните. Особено денеска во Прилеп, на моје задоволство ја продолжуваме и нашата кампања на посета и на средби во фирми кои што се корисници на ИПАРД програмата. Ова е прва година во која што нашата земја, после десетина години, прва година поред да имаме целосна искористеност на ИПАРД и прва година поред да не враќаме пари назад во европските фондови, туку да ги искористиме максимално и прва година да не плаќаме пенали за тоа што не сме биле способни во претходните години да ги користиме овие грантови од Европската унија. Имаме рекордна искористеност и сме шампиони во регионот по однос на парите кои што доаѓаат од европските фондови како грантови во земјоделието. Затоа нашето земјоделство е на прав пат, ние го продолжуваме тој пат. 32 милиони евра е вкупниот износ на договори кои што оваа година е склучен со земјоделците и со секторот во целото земјоделство. Тоа значи дека 32 милиони европски пари веќе влегуваат во агросекторот во нашата земја. Склучени се рекордни 1477 договори, што никогаш досега не се случило, и ние сме на големо задоволство лидери во искористеноста на фондовите, и нашата земја, Република Северна Македонија, е пример и останатите земји од регионот да учат како да ги користат овие фондови во самото земјоделство. Многу фирми, многу физички лица од овој регион веќе ги искористиле средствата и веќе ги реализирале инвестициите, и со особено задоволство денеска ќе ги посетиме. Ќе ги посетиме и ќе имаме средби и со земјоделците и со тутунарите. Оваа влада на СДСМ е влада која што држи до зборот. И сето она што ќе го кажеме и за тутунопроизводителите за следниот период и за новиот мандат и во новата програма, тутунопроизводителите знаат дека ние држиме до зборот и дека тоа ќе го реализираме. Во 2016 година кажавме дека ќе ги зголемиме субвенциите и тоа го направивме уште во првата година за првата реколта на самиот почеток на мандатот. Ги зголемивме субвенциите и го воведовме моделот кој што го ветивме пред граѓаните, и денес и во овие 3 години веќе субвенционирањето се одвива по нов модел, потикнувајќи квалитетно производство, за прва класа 80, за втора 70 и за трета 60 денари. Денеска ќе разговараме за останатите предизвици, проблеми и сето она што во новата програма на СДСМ треба да се најде и треба да биде применливо и од интерес и во корист на тутунопроизводството. Тоа е стратешка гранка на нашата земја. 100 милиони евра е девизниот прилив од ова производство, кое што го работат околу 33.000 семејства во државата, и тоа е особен интерес и ќе најде особено внимание во нашата нова изборна програма. Ова е трета година поред во кој што имаме и достигнување на историски цени на откупот на тутунот. Тука би сакал да споменам дека 2014 година просечната цена беше 118 денари, 2015 беше 185 денари, а во овие 3 години имаме историски достигнувања на највисока просечна цена на откупот на тутунот. Денеска таа е 221,5 денари, во претходните 2 години исто така достигна приближно исти цени.
И затоа ова влада, институциите, инспекторатите, сите ние се грижиме да имаме стабилен откуп. До денеска околу 5 милиарди денари веќе се вратени, се исплатени од страна на откупувачите. Вчера се одржа последни средби со сите откупувачи, со земјоделците во рамки на институциите и на Министерството. Очекуваме до 10 февруари да приврши откупот. Имаме силни гаранции од откупувачите дека целокупното производство, односно остатокот од 4 до 5 милиони килограми, колку што останува за откуп, ќе биде откупено по соодветна и реална проценка на самите класи, и очекуваме дека и оваа година ќе имаме успешно закружување на откупот на тутунот и дека парите ќе бидат вратени во целост кај земјоделците и тутунопроизводителите, а во рамки на веќе донесената програма за финансиска поддршка на земјоделството и во рамки на редовната и навремена исплата на субвенциите, и оваа година во март очекуваме целосна и навремена исплата на субвенциите кон производителите. Така да ќе го искористиме денеска денот дополнително да разговараме на сите оние теми кои што дополнително луѓето, жителите, граѓаните од овој значаен регион за нашата земја ги интересира.